СДСМ реагираат на пресот од ВМРО ДПМН дека Кабеш тип и владата се неодговорни и го подкопуваат здравството во државата. Еве ја содржината на нивната реакција. Продолжува лицемерното однесување и замајување на јавноста од страна на ДПН. Тоа се истите тие кои со своите политики го доведува здравствениот систем до колапс, а здравствените работници до просечки штаб, рушејки го и газејки го нивното достоинство. Оние во чие време на владење партиската книшка сега од ДПН беше единствен услов за вработување, сега зборуваат и напаѓаат за нешто по кое тие ќе останат запаметени. Социјалдемократскиот сојуз преку своите политики и мерки го врати достоинството на здравствените работници, кои денес зимаат од 25 до 40% повисоки плати, а специализантите за прв пат се платени додека специализираат. Решивме децениски сон во здравството со укинување на квотите за лекови на рецепт. Со ова покажуваме вистинска грижа за пациентите и здравствените работници, со што ги подобруваме условите во здравствените установи.